Владата нема намера да го држи во тајност предлог решението за откочување на евроинтеграциите. Портпаролката Марија Митева рече дека кога ќе се создадат услови, јавноста и собранието ќе бидат информирани. Таа е децидна дека посветеноста на владата во однос на евроинтеграцискиот пат е секогаш отворена пред граѓаните со јасно изразени ставови. Ги слушнавме изјавите во однос на повикот за информирање на собранието. Од она што го презентиравме пред јавноста и од страна на министерот за европски прашања, но и од страна на премиерот, секако дека кога ќе се подготви едно такво решение, прво јавноста ќе биде информирана, не станува збор за нешто за кое што ќе се држи во тајност. Посветеноста на владата во однос на евроинтеграцискиот пат е секогаш отворена пред граѓаните со јасно изразени ставови. Така што да, се согласувам дека за истото, кога ќе се создадат услови, ќе биде информирана јавноста. Веќе е познато дека надлежните преку сите институционални канали до Европската Унија и Европската Комисија се обидуваат да излобираат подобро решение. Новиот план кој се готви на Илинденска се базира на уставни измени со одложено дејство. Власта се обидува да добие гаранции дека ова ќе биде последното барање од Бугарија, со тоа што амандманите во уставот ќе почнат да важат кога Бугарија ќе го ратификува пристапниот протокол за Македонија во Европската Унија. Опозицијата и денеска побара да се свика затворена седница на која премиерот Мицкоски ќе го соопшти планот пред пратениците. Нашата идеја и иницијатива за една собраниска седница е прво поради тоа што собранието е местото во кое што се носат таквите одлуки. Понатаму, многу најави има премиерот за некаква поддршка од некои држави, за менување на преговарачката рамка, нешто што наводно би ја подобрило нашата состојба во нашата положба во процесот на евроинтеграција, меѓутоа сето тоа е некако обвиено со мистерија и не знаеме никакви детали. Премиерот има обврска тоа да го соопшти прво во собранието пред народните избраници, а понатаму и преку граѓаните. Критиките на опозицијата паѓаат во вода, бидејќи во неколку наврати Христијан Мицкоски рече дека нема да ја прави истата грешка како претходната власт, која за ништо не се консултираше со нив како тогашна опозиција. Напротив, претседателот на владата рече дека ќе ги вклучи сите страни во процесот, бидејќи членството во Европската Унија не е проект на една партија, туку стратешки интерес на Македонија.